Lovačko oko je televizijska programa od serija emisiji za lov, za ribolov, za prestoj vo prirodata i za slični sadržini so ekološka komponenta vo sebe. Мегамотот Скопје по најповолни цени нуди елементи за грејење и за вода. Мегамонт. Вежбајте не за да положите само, туку да бидете сигурен и точен стрелец. Мегамонт. Место каде што има многу работи, поврзани со и за градежништвото. Како што се вели, од игла до бормашина, за вашата работа, за вашата фирма, па и за вашиот дом. Место каде што има многу работи за унапредување на производството, на работата, на просторот за живеење и за се што е ваша работа поврзана со и за градежништвото. За сериозни луѓе со предизвик. Мегамонт. Еколошки туризам. Село Смолари, Република Македонија. Еколошки туризам. Село Смолари, Република Македонија. За да го остварите својот лов на својот живот, јавете ни се нам, ние ќе се обидеме тоа и да го филмуваме, да го документираме, онака како што тоа се прави во светот, на светски начин со македонски призвук. Време е за ловечкото око. Денеска ќе имаме можеби и еден историски разговор. Или пак за историска работа во светот на риболовот од македонски ако. Тоа е освојување на првото место на Јадранско-Подунавскиот куп 22, односно 2022, што е на некој начин нешто што сите спортисти го посакуваат. Освојување злато. Да се свири македонската химна, буквално за првото место. За приказката да ви ја доловиме, всушност, како се течело и како македонците, една македонска екипа, пазете, екипно, што е редкост, нели, може и поединечно полесно да некој да освои прво место, македонската екипа го освоила првото место. Со нас е господинот Перица Стојковски и ке ни раскаже буквално како почна приказкава. Да речеме, да почнеме од крајот. Ја свирија македонската химна. Прекрасно чувство. Добро вечер, Илија, добро вечер на сите риболовци во Македонија. Прекрасно е чувството кога ја слушаш македонската химна заради тоа што си направил достигнување каде што си заслужил да слушнеш таа химна. Тогаш спинот, односно, нели, она што се врти, како да прострујува низ главата и околу вас. Буквално. Дефинитивно. Она, како на спин првенството? Да. Значи, тоа беше кулминација на викендот во Босна и Херцеговина, на реката Лашва, каде што екипата на Македонија успеа да победи во конкуренција... Местото Бусовача се викаше? Така? Да, тоа е мало место во Босна и Херцеговина, Бусовача, реката Лашва, на која се одржуваше надпреварот во спин и тоа беше значи момент каде што екипата успеа
со нели вложување 100% и повеќе во тие два надпреварувачки дена да дојде до златото и до пехарите. Прекрасни пехари и пехарите се големи, како што и голем вашиот успех. Тоа е раритет за Македонија, бидејќи многу малку екипи имаат во последно време освојувано некаде во првите 10 места, може би, или 15. Но, тие анализи ќе ги оставиме за понатаму. На што подсекјаше реката Лашва и Бусовач? Компаративно, за да знаеме пределот, на што ве асоциираше? Па, видете, компаративно со наши предели. Тоа е, значи, предел типичен и за предели во Македонија, особено предели каде што ние риболовците се движиме, мало место од некои може би 10.000 жители Бусовача и една пристојно голема река, Пастрмска вода, ревир Мушичарски, кои подсеќа нели на некои делови на Вардар во горното течение, некои делови може би Радика, некои делови на река Треска, и човек се снаоѓа полесно во такви препознатливи предели, околина, нели, на шума, река и нормално променливо есенско време, каде што најчесто и врне дошт. Токму, значи, ве посетил на вашиот почеток, може би, на Вардар, бидејќи вие сте од Гостивар. И точно. Вардар ви е во душата, односно и на почетокот, и ден денеска. Секако, кога сум се родил и сум растел во родниот град Гостивар, сум имал шанса да бидам на некои 100 метри од реката Вардар, и таму сум ги направил првите чекори, каде што мојот татко ме однесе и ми презентираше лов на пастрмка. Тоа бев, нели, детенце. Од тогаш па до, еве, возрастни години, пастрмката ми останала како некој предизвик, најверојасно, постојано да го сварувам. Предизвик и адреналин, да се воодушевувам на таа риба, на незините бои и на начинот како она реагира и како се однесува кога ја гледате, кога се обидувате да ја измамите и да ја уловите. И ден денес адреналинот е исто. Да бидете еден вид предатор, што ќе го улови предаторот. Па, што се чувствува во неговата средина на врвот. Токму така. Буквално, ние ги кога разговаравме со вас, но и со вашите пријатели, другари, риболовни, посочија дека вие сте главниот виновник за целата приказка да се заокружи, позитивен виновник, секоја чест. Колку луѓе отидовте во Бусовача? Чинам две екипи по четворица? Да, токму така. Значи, иницијативата ја истуркавме заедно со Македонската риболовна федерација, која всушност нас официјално и не испрати на тој надпревар. Екипата беше од 8 риболовци такмичари и потоа од тие 8 такмичари се прават, се пријавуваат две екипи по тројца такмичари и еден резерва. Значи, ние 8 души бевме во две екипи, Македонија 1 и Македонија 2. И се надпреварувавме со 13, ако не и повеќе, екипи од 5 држави од Балканот, од Црна Гора, Босна и Херцеговина, Србија, Хрватска и Македонија. Токму така, додека зборуваме одат инсертите, кои што се буквално добиени од вас, но ако може од режија ќе ја повикаме и химната Македонија, онака како што ја симнавме, нели, од интернет, од она што е објавено во однос на квалитетот
намалена е, па режија, ако може, повелете, пуштете го видеоклипот во кој химната на Македонија е инкорпорирана како круна на успехот на македонската екипа во спин риболовот. Ете, тоа е оној величествен момент кога македонската химна се свири за шампионите. Една од двете македонски екипи во спин риболов на Јадранско-Подугнавскиот куп, односно Балканското првенство, популарно како што го именуваме, го освои златото. Тоа беа Давор Јакимовски, Борис Аговски, Перица Стојковски, кој што е вечерва со нас, ја раскажува приказката која што е мелем за уво и душа, Александар Стојановски, Стефан Јелич, Давор Рашич, Михаил Миши, Бојан Неделковски. Осум луѓе, две екипи, од колку друштва бевте? Па, составени под знамето на македонската двете екипи беа составени од две риболовни друштва, Рибар 2011 и Вардар. Значи буквално микс од двете поголеми друштва во Македонија. Бевме микс, тоа се ентузијастите кои ете мислам безрезервно од почеток и до крај на овој проект, од припремата, од патот, престојот, такмичењето и враќањето дадува максимум за да се тоа помине во најдобар ред и заедно со пехарите да се вратиме дома безбедно и да, ете, со среќ... пехарите на предно седиште. Па буквално на предно седиште помеѓу сувозачот и возачот се возеа нашите пехари. Навистина, но приказката ја почнавме токму од освојувањето и од моментот на чествувањето со македонската химна на првото место во спин риболовот на едно балканско првенство, каде што е јака конкуренцијата навистина. Да. Но нашата македонска приказна почнува официјално негде околу 2019-18 со спин првото првенство, односно првиот лига надпревар. Точно. Сезона, значи, на Лига над превари во Македонија. Значи, да. Точно, значи, на почетокот на 2018 година се одржа првата македонска лига во овој вид на надпревар, кој точно се нарекува лов на риби грабливки со вештачка мамка од брек. Од брек? Значи, тоа спин, се... Некој го именуваат и блинкер. Па блинкерашење или блинкерџија, тоа се, нели, наши одомаќени популарни називи на луѓето кои со тоа се занимаваат во слободно време, а спин е увезен збор нормално и се однесува на вртење, односно опремата која ја користиме се состои, нели, од чекрек, така, машинка или орша, популарно понекогаш, која има статична шпулна на која е намотан конецот. Така, макара. И статичната шпулна се намотува конецот од друг дел на тој чекрек, кој се врти околу шпулната, и стапче кој е прилагодено кон таа спин орша или чекрек, и
Сето, тоа е всушност основниот прибор за овој начин на риболов. И носите кој... резервна постојано па, трска со вас? Носиме, значи, освен на таа со која активно ловиме, правилата дозволуваат да се има со себе и резервна трска, односно може и некои две, па како кој практикува. Значи, правилата не ги ограничуваат бројот на трските, а правилата ги ограничуваат начинот на риболов, кој накратко да го објаснам, се состои да. Од, значи, освен што имате прибор со кој ловите, имате и мрежичка, или ние го викаме кеп или кепче, некој вика мередов. Црпалка. Мередов. Црпалка, так. Кој може да биде од различна должина на рачката, по волја нормално, и кој е блиску до вас, меѓутоа не влегува во водата со својата нели мрежа, седи на суво, а исто така, како што кажав називот на дисциплината од брег, тоа значи дека надпреварувачот не влегува никако во вода. Тоа е... Значи мора да стои на суво. Лимитирано. Тоа е лимитирано и понатака мамците се вештачки изработени, тоа се разни видови на нели блинкери или спинери, лажички или кашики, како ги нарекуваме, воблери разни и силиконски мамци. Сите тие мамци имаат на себе нели метална кука или трокуга, за која морам да нагласам, тие што не знаат, не сме да има контракука. Значи, куката или трокуката мора да биде само еден дел, не сме да има контра. Та, ако постои, значи, тоа е пенал, не сме да ја има. Заради контракука можете да го рачунате тоа како... Да се откачи рибата може многу лесно. Па, целта е да му се даде на рибата шанса. Прво. Второто е да не се оштети. Зошто? Затоа што начинот на превземење на рибата од вода е со нели кепот. Црпалката, така. А кепот мора да биде во вода за да рибата се внесе во кепот, а не да се крене рибата над вода па да се лови со кепот. Тоа е прво. Второ, рибата никако не сме да се фати со гола рака. Ако треба да се фати, ако не се откачила сама од јадицата, се прифаќа преку мрежа со едната слободна рака и со другата рака со два прста или со помошен алат, пеан, некој вид на клешта, се откачува и потоа, повторно со истиот тој кеп, се спушта во водата, не се фрла. Значи, целта е рибата што помалку да се оштети додека трае тој процес на лов и на враќање на рибата. Практично, не се мери тежината, се мери бројот на уловени бројат... риби и лимитот е во нејзината должина. Нема лимит на должина, се број единица риба, значи колку парчиња сте уловиле. И исто така да бидат уловени правилно. Значи постојат пенали. Како што кажав пред малце, рибата се лови на одреден начин и се враќа на одреден начин. И додека се лови, вашите две раце се зафатени на оршата. Значи не се лови со една рака. Вашата рака мора да биде на рачката од оршата. Тоа е начинот на риболов во оваа дисциплина. Значи, збориме за спортска дисциплина, ова не е слободен риболов и мора да се однесуваме спрема правила. И има судии, секој надпревар. Очигледно повеќе судии има на надпревар, штом треба сите вас да ве, по, да ве пазат на некој начин. По меѓународните правила на ФИПС Федерација, за секој надпреварувач мора да стои судија. Тој судија го следи целосно како тој надпреварувач лови, и ако направи некоја грешка, го предупредува. Ако таа грешка надминува одредена, нели, одредена ниво на грешка, тогаш може да добие жолт картон или црен картон и да биде исклучен. Риболовот се одвива најчесто во светски рамки, да речем, ако е светско првенство, се одвива во два дена, во две кола, и секое коло се состои од 4 рунди. Секоја рунда трае 45 минути. Тоа што во меѓу просторот може да го разгледате теренот, да го погледнете. Да, пред секој надпревар, значи имаме половина час разгледување на терен.
разгледувањето на теренот завршува со сиреш на судијата или со труба, каде што ние повторно се собираме во централниот бокс и потоа на излечени однапред редослед, на излез, сите ние, еден по еден, сме читани и излегуваме на терен покрај реката во одредени, одвоени нели, сегменти од реката, кои се наречени боксови, и правилото е дека во еден бокс никогаш не смеат да ловат двајца. Еден бокс секогаш има само еден надпреварувач и кога се лови во границите на вашиот бокс од реката, не се лови во границите надвор и во туѓиот бокс. Значи, тоа е исто така пенал и тоа не смеа да се случува и затоа и постојат суди кои треба да ги следат тие правила и нас да ни укажуваат да внимаваме ако направиме некој кикс, за да не бидеме на крај казнети или пак одстранети од такмичењето. Ние следејќи го спин риболовот, лигата спин во Македонија, да, видовме дека тоа е можеби хаосом, а организиран хаос што многу добро го почитуваа нашите надпреварувачи и тоа еве вродува и со резултат на балканско ниво. Покажа не само почитување на правилата, без некои казнени поени, повеќе и добар успех. Секако дека кога се надпреваруваат, речеме 20, 30, 40 надпреварувачи во еден ден на едно исто место кое е централен бокс и кое нормално во еден момент имате во една мала нели, квадратура 20-30 надпреварувачи, се до тоа изгледа хаотично. Од страна многу хаотично изгледа, но е организирано хаотично со сите стапчиња, кепови околу нас. Е после тоа кога ќе почне надпреварот, веќе тука секој си знае тоа што треба го работи, колку е во денот значи спремен да го издржи сето тоа како еден притисок, бидејќи морам да нагласам, разговараме за надпревар. Надпревар кој е ограничен со време и со правила. Тоа прилично многу се разликува од слободен риболов и уживање покрај река. И тоа е нешто што нели не секој од нас би сакал да го практикува и не секој се нафака да се надпреварува, бидејќи адреналинот измешан со правила и ограничување на времето во или тој спортски надпревар, предизвикува кај некој од нас чувство дека тоа едноставно не може да го издржи, дека тоа не е за него, иако се смета самиот себе си, а и околината го сметаат дека е успешен риболовец, да речеме. Да, во таа, мислам, насока на ловење на грабливки со вештачки мамцки. Токму така и во другите спортови е така. Значи, да, едно е во слободен риболов или слободно спортување, дефинитивно, да се остваруваат врвни резултати кои што ги препознава околината, друштвото, другарите, да, а друго е кога се учествува на надпревар. Секоја чест за вашиот успех и многу убаво во овие изминати минути објаснивте на публиката како се риболови, какви се правилата генерално, што чинам дека е многу корисно за пошироката популација риболовци да осознае дали ќе биде или не и дали ќе се нафати на предизвикот да спортува во спин риболовот. Тука ќе го привршиме нашиот разговор, а потоа и ќе го продолжиме. Ќе го продолжиме разговорот со Перица Стојковски за големиот спин успех во спортскиот риболов на македонците, кои што и Македонската риболовна федерација буквално ја прославија на балканско ниво, а се надеваме и понатаму. Ловечко око е телевизиска програма од серија емисии за лов, за риболов, за престој во природата и за слични содржини со еколошка компонента во себе. Мегамотот Скопје по најповолни цени нуди
elementi za grejenje i za vodu. Megamont. Vežbajte, ne za da položite samo, tuku da budete siguran i točan strelec. Megamont. Mesto kada što ima mnogo raboti, povrzani so i zagradežništvotom. Kako što se veli, od igla do bormašina, za vašata rabota, za vašata firma, pa i za vašiot dom. Mesto kada što ima mnogo raboti, za unapreduvanje na proizvodstvoto, na rabotata, na prostor za živenje i za se što je vaša rabota povrzana so i zagradežništvotom. Za seriozni luge so predizvik. Megamont. Ekološki turizam. Село Смолари, Република Македонија. Еколошки туризам. Село Смолари, Република Македонија. За да го остварите својот лов на својот живот, јавете ни се нам, ние ќе се обидеме тоа и да го филмуваме, да го документираме, онака како што тоа се прави во светот, на светски начин со македонски призвук. И ете, македонската химна се свири за златното победничко место на македонска екипа во спина риболов на Балканското првенство или конкретно на Јадранско-Подунавскиот куп во спин риболов. Навистина, многу убаво за душата кога слушаме како нашите спортисти се златни. Тоа се Давор Јакимовски, Борис Аговски, Перица Стојковски, Александар Стојановски, Стефан Јелич, Давор Рашич, Михајло Миши, Бојан Неделковски. Ете, осумнина, кој што со вас, нели, заедно Перица, го донесува тој успех, иако само едната екипа, буквално, сепак, го оствари, но сепак е заеднички сепак успех. Сепак заеднички успех е, бидејќи... Се крепевте како, една гол, се како еден голем тим, составен од две екипи. А два дена, чинам, траеше во Бусовача на реката Ласва. Лашва. Лашва. Така. Така се изговара. Лашва. Лашва. А Ласва ја пишу Ласва некогаш, на англиски. И... Како течеа овие два надпреварувачки дена на ова балконско првенство? Значи, првиот од тој тридневен или период е петокот кога се прави официален тренинг. Официјалниот тренинг... Значи, има тренинг и два надпреварувачки дена? Точно. Официјалниот тренинг трае 4 часа. Тоа се правила меѓународни кои се превземени. Траеше од 10 часот до 2 часот, односно 14 часот, и во тие 4 часа, секој од надпреварувачите
има шанса да проба во еден слободен риболов, каде што не постојат тие стрикни правила, да ја осети водата, да ја побара рибата, да дојде до некои заклучоци на каков мамец најдобро работи таа риба и да ги осети и да ги детектира местенцата во реката. Да ги сондира, би рекле, нели? Да, да ги буквално сондира со и тоа е... својата риболовна опрема. Тоа е, всушност, и некоја вештина и некој талент кај риболовците, некаде поголем, некаде помал. Како и во секој спорт или хоби, постојат поголеми и помали таленти. И кога че сето тоа ќе го сублимира после тој тренинг, веќе може да, ете, донесе заклучоци како ќе настапи во надпреурачкиот ден. Веројатно имате консултации меѓу себе, искуството да. Во утринскиот дел на денот, може би како е на едно, на едно место или по, по правила бокс, како што се именува. Па боксов има дупло од бројката на надпреурувачи. Значи, ако во случајов беа 30... горе-долу е 39, еден бокс должина? Еден бокс е по правила десетина метри. Так. Сега зависи од бројот на такмичари и од должината на стазата, односно да, на од домакинот, како тој ја уредил стазата, патеката за, за надпревар. Освен што збориме за рибите кои биле во реката предходно, мора да напоменам тука дека правилата налагаат да биде порибено ден пред надпревар и тоа се случува најчесто после официјалниот тренинг. Организаторот порибува одредена количина на риба, во секој бокс иста бројка се пушта, а тоа не значи дека таа риба баш тука и ќе остане, бидејќи тоа е природа и таа риба се си бара каде и одговара. Така да во овој спорт имаме така наречени фаворитски боксови, кои исто така треба да се откријат, каде што е можно да има два или три пати повеќе риба од некој соседен бокс. Бидејќи едноставно конфигурацијата на реката може рибата да ја принуди да таа се спушти или се покачи погоре низ реката и да се стационира во еден предел и тој бокс се нарекува фаворитски. Бидејќи е пастрмката предатор, да. Практично бира места од каде што би можела да ги сочека со точно. Помала енергија мамките, а во случајот барајки плен. И тоа е всушност тоа и момент каде што секој од нас, колку има искуство, колку има талент, сето тоа да го разбере што побрзо и да свати каде треба да бара рибата. Значи, понекогаш ние рибарите, односно сите што излегуваат на вода, знаеме и да погрешиме, па да бараме на погрешно место рибата. Едноставно очекуваш да биде позади некој камен, а таа може би е пред каменот. Така да треба брзо да се работи, брзо да се анализира и, и да се действува. Сите, сите работи да се да, да се и да се менуваат да се мамките, исто така кој и мамец работи подобро, бидејќи тука имаме воблер, спин, односно блинкер. Па да, тука силикон... се всушност речи си четири различни мамци. Значи, од силикон, како што рековте, воблер, блинкер, лажиче, односно кашика. Да, да. Тоа се најчесто четири, може би и повеќе, зависи кој до каде дошол со нели, иновациите. И, и комбинациите. И комбинациите. Ако не го погодите вистинскиот мамец, може да изгубите доста риба. А со тоа да изгубите многу места на редослед на табелата. И тоа. Вие ми спомнавте дека таму председателот многу добар морам организатор да го... и би рекол влекач. Морам да го пофалам. Господинот Ивица Чави Томичич, значи председателот на Риболовното друштво Бусовача, кој всушност беше и домакин на овој куп, Јадранско-Подунавски, максимално се вложил, на максимално одработил,
на сите полиња, значи и оперативно, и технички, и логистички. И можам да кажам дека тој скромен човек беше всушност и реализаторот на целата манифестација, поддржан нормално од својата средина во која живе и работи, и поддржан и од таа федерација, односно асоциација на јадранско-подунавските држави, која скратено се вика РАИП. Значи, тоа е председател господин Клепич, кој беше присетен на доделувањето на наградите, и заедно, значи, со Ивице Томичич направија да се до тоа помине во многу убава атмосфера и од почеток до крај се да се движи и да функционира. Исто така можам да дам мал осврт и на тие два надпреруачки дена во смисла како тоа се одвиваше и во кои услови. Реката Лашва е прилично полноводна река, пастрамска вода. Ловевме на мушичарски ревир Око, уредено трева, неколку места за одмор, чисто, и сите услови за риболов беа добри. Освен што реката почна да се игра со нас, па наместо да биде бистра, како што беше на почетокот, а во провидноста, значи, она се измати во викендот, значи, и тоа се измати многу добро. Можам да кажам, некои од фотографиите, како што гледате, она беше бела, како боза, и ние спинерджиите на ваква река, да речеме, ако одиме во слободен риболов, ќе се вратиме, нема да ловиме. Ние очекувавме дека реката ќе остане бистра, меѓутоа реката навистина се измати и условите за риболов сосема се изменија и многу од тактиките и стратегиите падна во вода. Значи, на ваква вода се ловеше буквално на максимум 1-1,5 метар од брегот. Рибата не се бараше во матицата, рибата не се бараше од другата страна на реката, рибата се бараше покрај, буквално покрај нашите нозе, во делови од брегот и 1-1,5 метар во реката. Одлично, тоа буквално зборува, може слободно да констатирам, компарирајќи со другите спортови, македонците се многу добри во најтешки услови. Буквално кога се најтешки, најадаптибилна нација, веројатно сме. Дефинитивно. Ова покаже дека ние многу добро се снаоѓаме во услови кои не се идеални и во услови каде што треба да се чепка и да се пронајде за тие 45 минути една-две решение. Максимум, да, една-две максимум 4 риби. Значи во 45 минути можете да уловите една, две, три, четири риби, тоа е, значи, успех. Битно е да не биде нула, поради негативните бодови кога сте на нула. Так. И ние се покажаваме тука, експерти, како да во тие тешки услови успееме да исчепкаме риба и да пронајдеме таму каде што може би некој друг не се ни сетил дека може да стои таа риба. И успеавме во тоа. Првиот ден, дури имавме еден од нашите такмичари, Борис Аговски, беше прво пласиран во поединечна конкуренција во саботата. Сите, нели, се надевавме на повторно во неделата да го задржи, нели, високиот рейтинг и да се бори за злато. Но таа река во такви услови, каде што во неделата беше уште по-заматена него во саботата, едноставно не успеа и на крајот заврши како четврто пласиран, што исто така е многу голем успех помеѓу 39 такмичари. Так. Али ние се надевавме на две злата, и поединечно и екипно. А во секој случај пресрек ништо, ете, екипно сме и шампиони на Балканот. Ова екипа има и четврто и пето место. Да, дефинитивно. Многу, многу тоа се високи места, секоја чест на вас. Да, ние имаме поединечно четврто и петто место. Што и измешани екипи, Вардарци и од Рибар 2011, да. Секоја чест. Ние дадовме, значи, максимално
секој од нас, и вардарци, и рибар 2011, дадовме максимално се од себе за да комплетираме два добри надпреурачки дена и на крајот успеавме. Так. Тоа беше она радост кога се пееше химната македонска, кога сите ни честитаа од срце и, како што може да видите, второпласираните се тим на Србија, третопласираните, односно второпласираните се Хрватска, третопласираните се Србија. Држави кои имаат многу повеќе надпреварувачи од нас. И традиција. Хрватска особено имаше надпреварувачи во тимот. Буквално Македонија практично последна од бившите ју републики кој воведе спинот да. И мушичката, буквално како дисциплини. Бидејќи прво постоеше само лов риба со јадица на пливка, потоа се воведе после риболов и на штек, 99-та, потоа 2001-2002 лов риба со јадица на дно, крапски риболов, па дури неодамна од пред неколку години, 2018-та, практично спин риболовот. Но сега имаме 4 дисциплини и секоја чест, еве, тие нови дисциплини носат злато и носат големо искуство шампионско, што вие веќе и преку нашата телевизиска програма, се надевам, ке го пренесете на помладите генерации и тие да го прифатат предизвикот да се надпреваруваат, да го практикуваат спин риболовот со надпреварувачки правила. Бидејќи тоа е еден бонтон на спортско однесување и витештво, кое што е за респект и ја покажува риболовната култура на нациите, буквално. Да. А ние, иако сме малечка држава, не сме некултурни. Односно, се вели дека сме земја на природата, но и лулка на културата. Дефинитивно. И кога веќе ги набројавте неколкуте дисциплини и спин риболовот и надпреварувањето во спин риболов, кој започна во 2018 година во февруари месец, како прва лига што се одржа на реката Радика, придонес за да тоа профункционира. Но кои беа позитивни виновници според вас? Јас еве ги познавам луѓето. Вие ги познавате Сашо сите, Васков, значи претседателот на риболовно друштво, вие Рибар 2011, Сашо Васков и членовите на Рибар 2011, особено Давор Јакимовски и Предраг Димитриевски од Тетово, кои всушност само иницијативно почнаа да вршат преведување на правилници од други држави за да на крај се произведе македонски правилник за спин, тој да биде усвоен од Македонската риболовна федерација со поддршка на Сашо Васков од Рибар 2011, да се почне да се формира лига, каде што јас бев повикан од Давор Јакимовски да се приклучам во надпреварувањето во таа прва македонска лига во февруари 2018 година на река Радика. И од тогаш, значи со само иницијативно, ако и кажам дека стазата на надпреварот се правеше во снег и се пробиваше и се избираше каде ќе биде стазата, лично од Давор и од Предрак, кои изгубија 2 дена горе во тој снегот за да создадат услови на некоја стаза од 200 метри, каде што ние можеме во сабота да такмичиме. О екстремни услови, екстремен студ, снег, вееше утрото кога излеговме на стаза, северен ветер и тоа беше почетокот. Да, секоја риболовна патека е тешко да се пробие. Дефинитивно. Без разлика на теренот, а особено при студено време. Особено. Но вие токму и во такво време ја барате пастрмката и да. Буквално се надпреорувате со незе, но го познавате за среќа незиниот начин на живот како предатор. И сте предатор на предатори. Така. Навистина, една
прекрасна приказна. Мислам дека ова е голем историски настан за македонскиот риболов. Вие, каде се риболовите во Македонија, например? Па, Илија, јас лично во Македонија, веројатно, не знам, може би 80% од пасамските води сум ги проверил. Може би останало нешто што не сум имал време или не сум знаел каде точно треба да појдам да видам како изгледа таа риболовна нели област и Пасамска река. Мене ме интересира значи лов на пасамка со вештачки мамки и сум риболовел од детството нели на најголемата наша река Вардар во горниот тек од Гостивар до село Вруток. На реки и рекички во делот на сливот на река Радика, каде што има многу реки и рекички кои влегуваат во Радика и кои ја формираат, преку рекички во Шарпланина, езера на Шарпланина, тетовски рекички кои исто така влегуваат подолу во Вардар. Сум бил на река Треска, речеме, во Македонски брод, реките што се во околина на Кожув планина, значи Бошава, Дошница, и така да сум бил на многу места и сум поминал секојаш прекрасно токму, и секојаш ево. Моето прашање беше, токму и за да констатираме една заедничка мисла и констатација дека Македонија ни е прекрасно место за пастрмката. За среќа Македонската риболовна федерација спроведува порибување токму со македонска пастрмка или како што научно се именува Трута Салмо Македоникус. Токму така. И нашата пастрмка си е наша, убава е и многу е итра. Може би таа ве очеличила за да можете било каде да ловите такви предатори. Тука можеме да го поврземе сето ова и со алтернативниот туризам. Во Словенија, например, од алтернативен туризам остварен токму со спин риболов и мушичкарење на вештачки мамки, се остварува една третина од вкупниот туризам во Словенија. Верувам. Кај нас има почетоци и веројатно во вашето риболовно друштво тоа го чувствувате, бидејќи странци веќе се јавуваат за да риболоват, замислете, веднаш до главниот град. Дефинитивно, јас, бидејќи Треска кај Брана Матка е еден од деловите нели на концесијата на Рибар 2011, зашто повеќе би можел Сашо Васков, нашиот председател, да зборува, меѓутоа јас лично кога сум рибарел на тој дел под Брана, сум сретнал и странци, не само македонци, кои тука се обидуваат да рибарат и кои мене ме прашувале каде можам да набавам дозвола и колку тоа чини. Еди, тука може да се набави дозвола, тоа не е никакво проблем. Атрактивната река ги привлекува странците. Странците знаат што е добро. Многу знаат што е добро, а што не е добро. И таму каде што се они, таму е најверојатно добро. И они зато се таму. Ние со нашата телевизиска програма и заедно со вас, буквално прикажувајќи ја лигата над превари на спин и на мушичкарење во тие две дисциплини на балканско ниво, кога почнавме да ги емитуваме емисиите преку еден специализиран канал за тоа, имаме веќе јавувања и ги префрламе јавувањата во вашето риболовно друштво за да можат да се остварат или директно ги упатуваме во националниот парк Радика, ако сакаат за Радика, да, предупредувајќи ги дека во Македонија се непредвидливи временските услови. И кога грее сонце, може да дувне остар ветар по Радика и буквално да смрзнат палтата. Па, дефинитивно, ако не, тогаш некој порен дост може да ве фати и да добро ве накисне. Так, тоа се планини, пасамката е планинска риба, живее во планински води, полни со кислород. Она е значи предатор кој се наоѓа таму каде што условите за надмудрување со неа се понекогаш и екстремни и
ние треба да бидеме спремни и така да пристапиме и така да поидеме, да не идеме таму само со мајца. Знаете како, така, ако идете у планина, така, треба да бидете спремни, бидејќи никој не знаете како таа ќе ви врати. И овој риболов, веќе општо зборувајќи за пошироката популација, можеме да кажеме дека е инстант риболов. Може да се остварува и во утро неколку часа, да, па потоа престанувате, можете и после работа да едноставно ја запалите колата, бидејќи една торбичка и два-три риболовни кратки стапа. Да, дефинитивно, да, мислам, спинот не е некој риболов кој ве оптеретува со многу опрема. Значи, едно стапче, неколку мамки со вас од различни модели и ако идете покрај брег, не ви треба ни чизми. Ако мислите да газите низ водата, тогаш задолжително, бидејќи тие води се студени води, таму не се гази со гола нога. Нели, чизма, добро спремени и по во тек на денот најчесто, нели, утро, приквечер, попладне, преку ден налето прилично врукјо, не се трпи, одмараме, чекаме да зајде сонцето и ако има простор и ќе се седне некаде, ќе се јаде, ќе се разговара како било, што било, так, колку се фатени, дали јадело на овој или на овој. Иако индивидуален риболов, вие секако често и во друштво одите? Па, најчесто сме друштво, значи, за да денот биде поинтересен, за да има на кој да се пофалиш. И особено заради тоа треба да внимават и спортските, односно рекреативците, да одат најмалку двајца, за да може да си помогнат во таа дивина ако некој нешто му се случи, ќе се лизне, ќе исчаши сглоб, не дај Боже, рака да скрши и така натаму, така натаму. Да. Ние имаме во државата секако брза помош и спасители, но најубаво е да се подпре човек прво на своји превентивно сили, па потоа ќе си ја завршат и службите полесно работата, што се вели. Надвор од цивилизација, најдобро да се оди барем двајца. Значи, сепак. Навистина, голем успех остваривте предрак со двата македонски тима во спин на риболовот, во бусовача на реката Лашва. Тоа е... Ете, тоа беше поводот за нашето видување. Начнавме и исто така убави теми, кои што се дел од пасијата на најбројните спортисти во Македонија, тоа се риболовците, буквално. Ние ги велиме спортисти, ако ги делиме на рекреативци и спортисти, сепак сите тие се во еден квантум најмногу во Македонија. Да. Благодарам за вашето гостување во нашата телевизиска програма. Чинам дека со ова остваривме едно отворање на една тема која што ќе биде предизвик за нови и нови риболовци да се опробаат во спин риболовот, барем имаат на кого да се угледаат и да не се плашат иако сте вие шампиони. Токму, вие ќе ги направите да бидат и тие шампиони и Македонија понатаму да го задржи ова златно место и што почесто да го остварува. Ете, тука ја завршуваме нашата телевизиска програма за сега, а до наредниот пат ќе се поздравиме во случајот може би со бистро, ама и со добар поглед. Поздрав! Мега Мотоскопје по најповолни цени нуди елементи за грејење и за вода. Мегамонт. Мега Мотоскопје по најповолни цени нуди елементи за грејење и за вода. Мегамонт. Вежбајте не за да положите само, туку да бидете сигурен и точен стрелец. Мегамонт. Место каде што има многу работи, поврзани со и заградежништвото. Како што се вели, од игла до бормашина, за вашата работа, за вашата фирма, па и за вашиот дом. Место каде што има многу работи,
за унапредување на производството, на работата, на просторот за живење и за се што е ваша работа поврзана со и за градежништвото. За сериозни луѓе со предизвик. Мегамонт. Еколошки туризам. Село Смолари, Република Македонија. Еколошки туризам. Село Смолари, Република Македонија. За да го остварите својот лов на својот живот, јавете ни се нам, ние ќе се обидеме тоа и да го филмуваме, да го документираме, онака како што тоа се прави во светот, на светски начин со македонски призвук. Ете, тоа е се што ви подготвивме во оваа прилика, во оваа емисија. Вашите предлози и прашања можете да ни ги спраќате на нашата поштенска, на нашата електронска адреса или едноставно да се јавите на нашите телефонски броеви. Довидување од мене, Илија Бојаровски, до наредната емисија Ловечко око.